почитувани претставници на медиумите, сметам дека символ на оваа здравствена криза е солидарноста. Покажаа сите земји помеѓу себе што значи да се помага, да се споделуваат искуства, знаење. Покажа што е вистинската вредност на сојузите во кои што сега сме ние практично рамноправна членка. Дозволете да изразам голема благодарност до НАТО сојузот, посебно Соединетите Американски Држави, кои од почетокот на кризата донираа и заштитна опрема и медицинска опрема, без која што навистина тешко ќе можевме да го менаџираме овој голем здравствен предизвик, оваа голема здравствена криза. Конкретно станува збор за донација на респираторни машини кои се користат за транспорт на пациентите во амбулантните возила од една болничка установа во друга, нешто што значајно ќе го зајакне нашиот здравствен систем во овој сегмент. Благодарам.